една мисла дека и преведувањето всушност е еден вид мост, едно премостување на недостатокот на непознавање на странски јазик, е еден мост кој ги сближува далечините, кој ги запознава, кој полесно ги пренесува луѓето до други, ги сближува цивилизациите и културите и ги запознава луѓето со други цивилизации. Основите на преведувањето и на преведувачката техника ги научив уште во лицејот. Имавме среќа да имаме многу добар професор кој ни укажуваше како се работи тоа. Бидејќи не учевме само граматика на старогрчки и латински, туку учевме, ги изучувавме и авторите, преведувавме директно од оригинални текстови на старогрчки и на латински. И секогаш моравме да внимаваме и да обрнуваме внимание да преведуваме на модерен италијански јазик. Истото тоа го применувам и сега, преведувајќи нормално на македонски јазик. Преведувам главно дома, заради тоа што ми се чини дека тука тоа го исполнува целиот мој живот. Јако имав и предлози и покани да одам да работам, меѓу другото и на факултетот, си одбрав да си останам дома и да преведувам штом ќе најдам и ќе одвојам доволно време од домашните работи, затоа што мислам дека со преведувањето, за преведувањето сепак треба човек да има доста мир и доста време, а кога би одела на работа, сигурно не би можела тоа да го постигнам. Моите почетоци на преведувачката активност главно се врзани со редакцијата, со издавачката Куќа Детска Радост, со која почнав да соработувам со детските списања, некои полесни текстови, помали текстови, стрипови, посебно од италијански, заради тоа што италијанскиот јазик беше малку застапен како преведуван. Потоа ја добив книгата «Бетмен» како детска литература и со таа книга всушност го постигнав својот прв успех и станав популярна. После неа уследеа други книги, али најголем успех го постигнав со преведувањето на Умберто Еко, со неговиот најнов роман «Островот од претходниот ден». Таа книга ми беше нарачана точно месец дена откако излезе во италијанскиот печат, заради тоа што Умберто Еко ја доби престижната награда, најголемата награда за литература за таа година во Италија. И веднаш сакавме да ја пренесеме и да се македонската јавност и македонските читатели да се запознат со еден така голем автор како што е Умберто Еко. Потоа го преведував после «Островот од претходниот ден», го преведував Дарио Фо,
кој таа година ја доби Нобеловата награда за литература. И повторно се најдов пред еден нов предизвик заради тоа што Дарио Фо е драмски писател и сосема поинаку треба да се преведува драмски текст отколку роман или друг текст. Секој текст представува еден вид предизвик. Исто така и секој автор не може да се делат авторите на пример на тешки и на лесни автори. Зависи се од содржината и од начинот како се раскажува. Нормално, Умберто Еко, бидејќи самиот е професор по семиологија, има невероватен фонд на зборови и содржината е секогаш историска, која бара поголеми ангажмани од преведувачот. Ја преведов и Римјанка од Моравија, која ми беше така еден вид како релаксација, иако и таа не беше лесна за преведување. Сосема е и поинаков стилот на раскажување. Секој автор си има всушно свој стил и тој стил треба да се долови некако, да се пренесе неговиот начин на раскажување и неговото сваќање на пишувањето да се пренесе на македонски јазик. Последната, една од најновите книги, беше Загубената глава на Домашено Монтеро од Антонио Табуки. Тој е инаку професор италијанец кој работи во Португалија и главно пишува за португалски некои случувања кои се случуваат во Португалија. Ми беше многу интересно да го читам тоа, затоа што за Португалија многу малку се знае. Може би така, за Шпанија многу повеќе отколку за Португалија. Некако е затворена таа земја и живееше долго време во некои такви лоши политички води. И тој токму тие политички прашања ги разработува во своите романи. Инаку Антонио Табуки, со него се запознав прво кога преведував еден краток расказ што го работеа четворица автори заедно со Умберто Еко, еден вид расказ во продолжение, али криминален расказ со историска заднина. И ми се допадна многу како автор, како начин на раскажувањето и така решив да го преведам неговиот најнов роман. Често пати слушав дека македонскиот јазик е така малку ограничен или сиромашен, да кажам. Меѓутоа, преведувајќи го токму Умберто Еко, сфатив дека не е тоа вистина, дека е тоа уствари едно непознавање на македонскиот јазик. Заради тоа што сметав дека, мислам, и најдов, ги најдов токму сите тие термини и нијанси на изрази или на значења, кои ми беа потребни за преведување. Родена сум во Трст, таму течеше моето детство и моето прво школување. Кога требаше да се запишам на лицеј или на друго некој средно училиште, вишо средно училиште, се поразмислив заради тоа што не ми лежеше цртањето, па решив да одам во класичен лицеј, затоа што таму немаше цртање, само историја на уметност. Али заради тоа, али наместо тоа се учеше, се изучуваше старолатински и старогрчки јазик. Имав среќа да имам многу добри професори и научив и се за време на школувањето се здобив со широка хуманистичка култура. Тоа многу ми помогна кога подоцна или сега преведувам некои дела во кои треба да знам и историја, и географија, и
филозофија и други работи кои се изучува, ако треба и физика и математика, барем основите. Моето преведување од македонски на италијански јазик главно се сведува на преводи, на рецензии или каталози, текстови кои се спаѓаат во стручна литература од областта на уметноста, на ликовната уметност и на музичка уметност, воопшто на уметноста. Италијанскиот јазик и е во таа смисла дефицитарен кај македонските преведувачи, заради тоа што уметноста бара своја терминологија и како стручен јазик е многу посложено да се преведува таков некој текст, отколку обичен текст. Како човек кој што постојано е во непосреден контакт со проблематиката на современата уметност и со се оно што во Македонија се продуцира на тоа поле, а со тоа и музејот на современа уметност, при тоа мислам на повеќето изложбени проекти кои што овој музеј ги подготвувал, постојано го имаме, да речам, проблемот на преведувањето. Затоа во оваа смисла сметам дека работата и сето она што го прави госпоѓа Марија Греција Цветковска е изворедно драгоцено и значајно за оваа наша работа. Ние до сега сме имале одлична соработка, долгогодишна соработка, реализирани се повеќе проекти со нејзина помош, како најзначајно, да речеме, или барем од оно што во овој момент можам да се сетам, би го споменал Биеналето во Венеција. Понатаму изложбата на 12 македонски уметници во Рим, изложба организирана од страна на Сдруженијето на македонските критичари, АИКА, и многу други проекти. Значи, со еден збор, Марија Грација е наш контакт со Италија. Марија Грација е наш посредник во сето оно што сакаме најдобро да го изразиме во поглед на уметноста од Македонија. И ние веруваме во тоа што го прави и ние го цениме тоа што го прави. И се надеваме, сигурен сум дека и натаму ќе продолжиме да соработуваме. Сметам дека на полето на соработката со Република Италија во областта на уметноста имаме уште многу да кажеме, уште многу простори да отвориме, и дека тука госпоѓа Марија Грација Цветковска ќе ни биде од изворедна помош, а би сакал да верувам дека таа ќе создаде и нови млади кадри кои уште повеќе ќе го збогатат ова поле. За време на студиите се запознав со мојот сегашен сопруг Александар Цветковски, кој во тоа време студираше на ликовна академија во Љубљана во одсев график. Се запознавме кај едни мои роднини, се роди љубов, и кога ги заврши студиите решивме заедно да дојдеме во Скопје, тука да живееме, иако тој имаше и покани и предлози да оди или
да работи во Словенија или во некоја друга европска земја. Дојдовме во Скопје, тука се венчавме и има среќа да имам еден прекрасен свекор кој беше свештено лице. Меѓутоа беше добар, висок интелектуалец, тој ми помогна многу во тоа да се да го научам македонскиот јазик и да се запознам со македонската литература и да научам и да го научам и македонскиот јазик. Со македонската култура и со македонската уметност се запознав уште пред да дојдам во Македонија преку дипломската работа на мојот тогашиден сопруг, кој го работеше монументалното сликарство во Нерези и го споредуваше со делата на Джото, докажувајќи со тоа дека делата на нерешките мајстори се всушност почетоци на Ренесансата во Европа. Спротивно од она што се учи дека е Джото прв почетник на Ренесансата. Потоа, со моето првото доаѓање тука, мојот сегашен сопруг ме водеше низ сите цркви, по сите цркви и музеи, и ја прошетавме цела Македонија и се запознав со големото културно богатство на Македонија и останав навистина изненадена кога видов што се има во ова толку мала држава. Така ги прошетавме главно манастирите по Западна Македонија, во Свети Јован Бигорски, а потоа во Охрид главно, од Свети Наум до Охрид, до Струга и Калиште. Уметноста и историјата кажува многу и за овие простори, и за народот кој живее тука. И навистина е Македонија за мене еден бисер на Балкон. Преведувањето на островот од претходниот ден од Берто Еко ми зете доста време, најмалку 6 месеца интензивно го работев и потоа го преработував, уште еднаш да го препрочитам, сепак нешто ако сум заборавила или сум го прескокнала или сум некој нијанса на времето, нешто во нијанса во значењето да не е токму таа или во меѓувреме може сум нашла некој збор кој тогаш не сум го знаела и сум го слушала во меѓувреме, па го уфрлав во тоа. Островот се наоѓа на границата меѓу на географската должина која го дели вчера од денес. Роберто, главната личност, подсетувајќи се на својот изминат живот и на својата љубов на саканата која ја изгубил, сака едноставно да го поправи тоа, да го исправи и ако може да го врати назад денот, за да може со неа повторно да се сретне и да преплива некако, да дојде до преку, да помине источно од тој меридијан, за да го доживее претходниот ден и за да успее некако да се спои со та саканата, со личноста со која чезнел цел живот. Тоа е пораката може на Умберто Еко е таа што ете човек сака нешто минатото да го исправи или да го поправи па да постигне нешто што не го постигнал, да
влезе во едно во една едноставна авантура во која ќе може тој да ги исполни своите желби и да се најде себе си во времето. Тоа што дојдов у Скопје може да се рече дека е судбина, меѓутоа беше исто одбрано со слободна волја, никој ниту ни правеше притисок, ниту не спречуваше во нашето решение, на нашите одлуки. И мислам дека кога е човек љубен и кога работи и кога доаѓа во друга земја, љубовта е таа која ќе го води низ цел живот и ќе му даде сили да ги премине сите пречки и сите тешкоти и да постигне нешто во животот. Марија Грација ја познавам повеќе од десетина години и за моја големо задоволство имав чест, би рекла, да работам, речиси, на сите преводи што ги има направено госпоѓа Марија Грација Цветковска. И покрај тоа што ја знам толку години, ја знам и приватно и професионално, и покрај тоа што знам за каква личност се работи, морам да нагласам дека кога 95-та година, кога Детска радост го издаваше романот на Умберто Еко, бев изненадена од човек што мислев дека го знам, меѓутоа сепак ме изненади начинот на работењето. Кога слушнав дека Марија Грација го преведува Умберто Еко, не се посомневав дека таа ќе го стори квалитетно тоа, меѓутоа бев многу загрижена како ќе успее да се справи со лексичкото богатство на еден ваков писател. Дури морам да признам дека се грижев за собствениот јазик, за нашиот јазик, дали ќе има доволно лексички единици со кои што ќе може да се справи со лексичкото богатство на италијанскиот јазик. Значи, овој превод кој што е многу типичен и по една друга димензија, тоа е димензијата на креативно пристапување кон постојните зборови. Формирањето на неологизми и на зборовни форми кои што излегуваат од нашиот јазик и ги запазуваат нормите јазични на македонскиот јазик, сепак се на некој начин дело или креација на Марија Грација. Значи, таа успеала до толку го научила и го совладала, го примила македонскиот јазик, што почнала да размислува како една македонка која што веќе е во ситуација и со зборообразувањето да се фати во костец, не само со директниот преведувачки пренос. Куќата ни беше секогаш полна со деца, полна со пријатели, се здобивме со... Јас се запознав, мене ме прифатија многу добро. Сите луѓе и близки роднини, и пријатели, и соседи отворено и срдечно ме прифатија, ме примија и така никогаш не сум се почувствувала дека сум надвор од својата родна земја или да сум откорната од таму. Нормално и врските со Италија никогаш не престана. Ние одевме порано почесто, после откако се родија децата и тргна на училиште. Одевме еднаш годишно, обично, али затоа останувавме тамо у месец дена и повеќе. И од таму често пропатувавме речиси цела Италија, патувавме и други европски земји. Веќе спомнав дека во бракот ни се родија деца, првин синот Владислав и после ќерката Ана, кој тргна по стапките на нивниот татко. Обајцата завршија ликовна академија и сега синот е дизајнер, а ќерката работи како ликовен педагог. А тоа што ќе го прочитам е се работи
за проклетството, уствари и за описот какви се пеколните маки на кои се изложени луѓето. Пенеремо фино а ке у пиколо карделино торнато а бере уна гоча пер анно потесе джунджере а секаре тути мари, ди пиу, ин секула. Пенеремо значи ли тоа дека ќе се мачиме толку долго додека едно мало коприварче, пиејќи по една капка вода во годината, ќе успее да ги испие сите мориња? Подолго, за вијеки вијеков. Ќе се мачиме ли се додека една растителна вошка, гризејќи по еден касај во годината, ќе успее да ги изеде сите шуми? Подолго, за вијеки вијеков. Значи, ќе се мачиме се додека едно мравкуле, правејќи по еден чекор годишно, ќе успее да ја обиколи земјата. Подолго, за вијеки вијеков. И кога сиов универзум би бил една сама пустина, и кога секој век би извадиле по едно зрно песок, дали нашите маки ќе завршат тогаш кога универзумот ќе биде целосно расчистен? Ни тогаш, за вијеки вијеков. Да си замислиме дека еден од клетниците, по милион векови, ќе пророни само две солзи. Ке престане ли тој да се мачи тогаш кога неговиот плач ке може да предизвика пострашен потоп од оној во кој во дамешните времиња бил уништен сиот човечки род? Ајде, престанете, та не сме деца. Ако сакате, јасно и гласно ке ви кажем, за вијеки вијеков ке морат да се мачат клетниците, за вијеки вијеков, што значи исто како да кажемо во векови вечни, безбројни, бескрајни и безмерни.